Сепак, машкиот комплекс број 1 е импотенцијата. Бе јас кога сум надувал швеќенки, на печичи, паменку и петровац на мору, е бето на тавка ми магнитета. Драго ми е. Име. Свари трета рога. Планој. Никола Стилист. Со мечка ќе се бориш со жена не. Ракија во шише и жена во кутија на најдеси. Па зашто седиме ние тука, бе? А бе, луѓе! За вас не сум јас, докторката си ја чекам. Ја нема веќе мама! Па шо плачеш сега, бе? Ама и ние не може да нас притолши. Па ја сум три чока, сум три! Не можам, хамта! Три чока. Денеска, Петер, докторке! Петер, докторке! Само селаничишта вас обнадуваат. Држи ја! Бога, сега ќе го боли ми. Те чекам. Стојам на прозорецот и сумувам со отворени очи. Ти си на хоризонтот. Се приближуваш како конјаник во галоп. Го кинеш небото со својата дива страст.